Радиовизија ви представува Ноќен експрес, втора сезона, секој понеделник и среда од 21 до 22 часот. Радиовизија Ноќен експрес на канал 77. Следете не на facebook.com/канал77 и twitter.com/канал77. Ноќен експрес гледајте го на канал 77.mk/youtube. Радиовизија. Реклами. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Добро вечер. Добро вечер и од мене. Петрица Рачина. Водител и дополнителен водител. Кондуктер и дополнителен кондуктер. Така. Кондуктер. Па посто Ноќен експрес патување, она, нели треба да имаме. Добро вечер за сите слушатели, добро вечер за сите кои што не гледаат на YouTube, на секаде низ светот. Добро вечер за гостинот Ѓорги Спасов. Професоре, која беше полесна, која бевте на листи, која почнуваше кампањата или сега која гледате од страна како аналитичар, како професионалец? Во секој време си има своје возбудување. Кога сте на листи, тогаш имате поголема одговорност за резултатот од изборите. Кога гледате од страна, се очекувате да помогнете колку што можете, бидејќи припаѓате на дадена политичка партија. Меѓутоа, дефинитивно сега работите се многу потешки за Македонија целосно и за секој човек кој што се наоѓа во опозиција особено. Затоа што она што на Македонија се случи во изминатите години е нешто за што колку и да сите себе се амнестираме од некаква одговорност, се чувствуваш одговорен за она што се случува на Македонија, имаме обврската да се остави да се промени. Кажете ми, професоре, дали е во ова возбудливо време и за вас како луѓе кои што ги гледате изборите од еден друг аспект или е се се знае? Не, Македонија мислам дека минува низ една драматична фаза во собствениот развој. Не мислам дека постои држава во светот во која што се случило ваков вид на прислушување, толку долг период на прислушување на огромен број на граѓани. Знаете, во една Америка, например, само со тоа што беа откриени и поставуени прислушни уреди во аферата Watergate, председателот на државата беше примен да се поднесе оставка. Во Македонија ние сега имаме ситуација кога 2008 година до 2015 година биле ставени на систематско прислушување огромен број, не само лидерите на опозицијата, на сите опозициони политички партии, не само бизнисмените врз основа на кои што може да се дојде до информации релевантни за преземање на бизниси, не само на огромен број на новинари, него доведуваме во ситуација во која што вистина се срозани, оно како што беше констатирано, елементарните вредности кои што се заштитени со Уставот. Прашањето ми беше повеќе во однос на бројките. Како, нели, вие се бавите со рейтинзи и така натаму, нели е возбудливо кога резултатот е тесен? Кога не се знае кој ќе победи? Дали е за вас сега возбудливо во таа смисла или е резултатот таков што нема возбуда? Не. Не мислам дека резултатот таков што нема возбуда, затоа што и Македонија минува низ една ситуација во која што станува многу тешка предвидива за сите видови испитувања на јавното мислење. Вие видовте што се случи со испитувањата. Што ги прави тешки? Ги прави тешки испитувањата неколку работи, пред се стравот. Второ, веќе извежбаноста на граѓаните да го кријат она што нивното автентично политичко поведение во рамките на анкетите. Третата работа што Македонија е една од ретките земји кои што нема попис населението е многу тешко да се направи на некој начин на соответен примерок. И четвртото што мислам дека ни Македонија и нема дури ова што би се рекло доволно средства не вложува во систематски испитувања на мислење, бројни испитувања на мислење кои што ќе ги коригираат потребните грешки од само една или две анкети. Така што во таа смисла Македонија е хендикепирана за да дојде до реални резултати врз основа на испитување на јавното мислење, а иако постојат сериозни, мислам, добри методи со кои што може ориентациони се предвиди што ќе се случи на изборите. Игор Александров е во студиото. Нема да зборуваме за Цркви Вечева. Игор, имаш политички искуство, нема да кажам, ама имаш и некој искуство, сенс имаш е, да читаш, ти ги читам постовите, сум разговарал со тебе многу пати. Можеш и да направиш паралела кампањи, колку си се изнагал тамо во Австралија. Австралија. Па и сум водел кампања. Ти си водел? Од позиција на Малцинска партија и Независен пратеник. Кој се прави? Тебе со боите, ни тамо нема проблеми, тамо се е светло, не. Жолто плава. Со боите се занимаваме, колку што се занимава графичарот да га прави меморандуми, после тоа не се битна тема. Тамо е по-спокојно, поинаку се водат кампањите, слоганите какви се? Или тамо доминира
што со ви дека луѓето за да ги разбудиш треба нешто спектакуларно, некои пародии некои. Па видете, мислам, не сакам да излезе дека го идеализирам австралискиот политички систем или австралиското политичко општество, но кога ќе направам споредба со ова што го гледам тука, ова воопшто не ми изгледа мене на изборна кампања или на некоја борба на идеи, на вредности, на политики, повеќе ми изгледа како една театрална борба меѓу добрите и лошите, зависно од која страна се гледани. И ретко кој човек сум сретнал кој што им верува било на едните или на другите, но секој навива за еден или за друг, како на филм. Го нема мислам... гладиаторски момент таму во Австралија. Па видете, таму има, пред се има многу добар дел од гласачкото тело кое што не се врзува за партии. Може да има некоја симпатија идеолошка кон подедна партија, но не значи дека ќе гласа за таа партија на изборите. На крајот, дали ќе гласа за таа партија кон која што има симпатија, многу зависи од водачот на партијата, парламентарниот водач, дали е тоа премиерот или лидерот на опозицијата, или од локалниот пратеник. Голема улога игра тоа, затоа што се гледа не само каква политика нудат партиите, туку колку кредибилитет имаат луѓето кои што ги нудат тие политики и колку може да се очекува дека тие конкретни личности кои што ја водат партијата или кампањата, да речеме, на локално ниво во тој момент, се, колку нив може да им се верува дека ќе се задржат на зборот. И новинарите пред се, медиумите, сериозно се занимаваат со тоа дали некој лаже или дава ветување кој што не може да ги исполни. А прават анализи ги споредуваат по стварливоста, им копаат да. По... Па пред се, не може некој да дава само празни ветувања што ќе прави, што ќе им даде на граѓаните, како ќе ги вработи или колка ви плати ќе им даде, кога зборуваме за пазарно општество, слободен пазар, каде што нели мнозинство треба да се во приватниот сектор вработени, и тоа да го прави без... воопшто да постои некоја независна анализа, да речеме, на буџетот, да се види од каде ќе дојдат тие пари. Одржливоста на тие. Значи, треба се извадат од негде за да се внесат во нешто друго. Било тоа од кредити, тоа доминира село, или од други буџети. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77.
Ноќен експрес на канал 77. Нормално, политичари секаде има што лажат, но многу почесто ги фаќаат во лага таму и многу повеќе се пазат, затоа што таму и оние кои што се на нивната страна, а новинари да речеме кои што имаат симпатии кон едната или другата партија, ако фатат некого од своите во лага, први ќе го експонираат. Чи внимаваат да нема опашки, внимаваат на изглед, ама е естетски така, жените побави подобро проѓаат, а ние така, па се внимава е на изглед, но до одредена мера, мислам. Изгледот е нешто што треба првин да привлече внимание, а како ќе го задржиш вниманието е друга работа, сепак мора да има некоја што држи на дел. Александров, ги спомнавте медиумите како дел од проблемот зошто ова повеќе личи на театар, навивачки театар, без аргументи, без анализа. За разлика од кампањите таму, каде што тоа што ќе го кажеш, некој ќе го соџвака, ќе го отвори, ќе види дали е остварниво. Тоа е очигледно еден зачин кој што не достига во нашата изборна манџа. Што сметате друго дека не достига за да имаме навистина кампања онака како што доликува на едно демократско општество? Еве кога веќе правиме паралели. Тој менталитет што го гледам овде кака медиумите е општа карактеристика на политичката култура во Македонија. Го гледам и кај народот. Едноставно, не постои доволно објективен критички пристап од аспект на јавен интерес или од аспект на некаква филозофија конкретна или идеологија или систем на вредности. Ако, или е со мене, или е против мене. Ако е против мене, се што ќе каже е негативно, се морам да дискредитирам. Ако е со мене, ќе го бранам по секоја цена, па дури и гол да се шета по улица, ќе речам, не бе, не беше гол, но се шета толани, мислам. Таков гледам дека овде кај односот, особено кај оние кои што се подржувачи на поголемите партии. Мислам дека една работа која што фали овде кај, што мислам народа дека има изгубено надеж дека може да постојат честни и продуктивни политичари, продуктивни во смисла да направат нешто при што ќе го стават јавниот интерес на прво место. И
Мислам дека повеќето луѓе се помириле со тоа дека кој да дојде ќе злопотреби позицијата за лични интереси и сега само да видиме кој колку... Дали е наш или туј? Да, кој колку ќе подели за нас. Значи, овде ка мене повеќе ми изгледа ова како некоја борба меѓу две улични банди, каде што секој член на бандата го следи водачот, удира по другите, без да размисли дали има оправдување или не, и кој ќе победи на крај, зема се... Или ќе се обиде да земе се. Па таков е пристапот сега, нели, упростувам, но зборувам сега релативно во споредба со она што го гледам таму. И премногу, мислам дека некои премногу валкани работи исто така се прават, во однос на дискредитирање на личности. Во Австралија многу потешко може да се помине со лични дисквалификации, кои што не можеш да ги докажеш ако те тужат за клевета. И редко кој сака да ризикува да излезе на суд за клевета, затоа што многу скапо е на крај. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Се слагаме сите дека треба да има дебати, политички дебати, каде што... Не треба. Дали ги има сега, прашуваме каква е според вас атмосферата. Според мене и оние емисии што ги правихме, вели и вака. И според искуството од канењето до сега, мислам дека во последните денови може би ќе се случи позитивен одглас од владеачката партија. Сега, за сега, повеќе се калкулира. На јавниот сервис кого... има дебати каде што одат двете условно речено страни, но она што во политиката се вели ешалон, нели, тоа не е највисокиот ешалон на партиите, туку по пониски ешалон. Според мене прво тоа ќе треба се промени. За да имате дебати, прво треба владачката партија да го ја признае опозиционите личности и лидери така како рамноправни партнери, како конкуренти за власт, а не како непријатели. Знаете, денеска митингот на ВМРО во Охрид започнува со песната «Бог да ги бие душманите». Тоа е мобилизација од оној тип, дека ние сме патриоти, другите се предавници и ова е битка во која што конечно треба да им ставиме крај на сите душмани во Македонија. Тој речник, тој јазик само ги продлабочува поделбите. Тој јазик вика, ние со криминалци не разговараме, ние со предавници не разговараме, ние со нив не можеме да водиме дебата, затоа што во таквата дебата, која би била, би било сосема јасно, дека не постојат никакви идеи, нити за поделба на Македонија, нити за нарушување на унитарността, затоа што првата реченица од рамковниот договор која што е подпишува четирите партии пишува, Македонија останува унитарна држава, гарантирана од гарантолите на тој рамковниот договор. И втората реченица е дека нема територијални решенија за етничките проблеми. Според тоа, а некој сака тоа да го слушне во емисија и им го кажа, но оние кои што сега водат кампања, дека ова ќе биде референдум меѓу унитарна Македонија и поделена Македонија. Очекувате ли дека Бројски Заев ќе се сретне на тоа? Се апсолутно лично. Тоа ќе биде доста интересно, ама тоа може да се надеваме само, инаку да очекуваме, не верувам искрено. Колку што разбравме на јавниот сервис е поканети четворицата лидери на таа реално, последна емисија. Кој е највисокиот формат? Носители на изборни единици? Па се надевам, јас се надевам дека... Што го очекувате дека ќе биде? Јас искрено се надевам и мислам дека е доста реално дека барем носителите на изборни единици, што дел од носителите, не барем носителите, него дел од носителите. Па носители се и Заев и Груевски. Не, така. Дел од носителите. И која би правиле комбинации, кој? Пендаровски, Поповски може. Оливер Спасовски и... Кој беше од... Никола Тодоров. Никола Тодоров, е да. Антонио Радмила, интересни се тие дуели, ако се случат. Во четворката ќе биде много интересно. Добро, четворката. Па, вие видовте во Америка, после секој дуел што беше меѓу Хилари Клинтон и Доналд Трамп, медиумите, истиот момент излегува со така наречена проверка на фактите. Кој што кажал и кој што излаже. Дали е тоа вистина. Да. Така да јавност имаше веднаш можност да провери дали некој од нападите на едната или на другата страна има некаква основа во реалните документи кои што е постојат и во реално да, напреведнато. Тука рековте медиумите излегува. Е сега, кај нас кои медиуми ќе излезат? Едните ќе излезат и ќе направат нивната вистина, другите ќе излезат и ќе направат другата вистина. Ма тоа е клучниот проблем, Владо. Ние живееме... Александров го гледам нестрплив е да искоментира нешто. Сега само ќе го дозна. Значи, ние живееме во поголемо општество кое што понатаму се дели. Кој е тој инструментот за да ги споиш тие двете? Тоа е масата заедничка.
Тој може да цивилизиран разговор за теми кои што исто толку деликатни. Сакаме дека треба да имаме апсолутно дебата. Ако не, тоа не е спорно. Тоа сега одбивањето на зиско прашање во Александар. Дебатите за дебата. Беше дека всушност он не сега да учествува во дебати, он ќе разговара директно со народот. Не може да разговара со опозицијата, не може да разговара со лидерите и тоа е тој еден популистички модел во кој што јас сум власт, јас сум народ, јас сум Македонија, јас сум Македонец, сите овие другите се нешто. Александар, чуј се слободно, без проблем. Да, знаеш што мислиш. Тоа е порано почна, тоа и СДСМ не се појаше толку на дебати. Значи, таа беше Ѓупчо и Бранко, легендарна веќе, легендарна дебата. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Радио Визија. Реклами. Да не излезе дека сум игнорантен на историјата на оваа демократија. Не можам да се согласам дека овдека некогаш имало некои поголеми поразвиена демократија која што сега е нарушена. Јас бев активист на ВМРО ДПМН од 92 до 96 година во Австралија со повремени посети овдека. Од како ја напуштив партијата како партија, постојано сум бил критичар на властите, сите власти кои што владеле до сега, и никогаш не сум чувствувал дека овдека има вистинска слобода. Напротив, секогаш односот на властите кон мене бил таков да се чувствувам јас како државен непријател. Така се обиделе да ме направат да се чувствувам, не дека сум го прифатил. Башка това. Што сте надвор од земјата, па сте она надворешниот државен непријател. Еве сега го слушнавме Павле Трајанов дека зборува за демократизација. Јас колку што знам, слувам Дан Богоевски има на листа на претеници, така? Па во времето на Слободан Богоевски, кога он владееше со СДБ, јас сум следен во Македонија на посета, следен со недели од неколку коли, приведуван два пати така наречени информативни разговори со четворица луѓе кои што ме распитували, каде што целиот ден... Долга коса имаше тогаш? Да. Немав тогаш, не. Опасно се излага. Пред тоа има. Значи, и целата расправа не беше за безбедност, беше во врска со мојата критика кон властта на Киро Григоров и Бранко Црвенковски, особено изборниот фалсификат од 94 година, кој беше потребен за да се спроведе спогодбата со Грција. Во однос на моето спротивставување на политиките на владиката Петар и се друго што било поврзано со моја активност со ВМРО ДПМН. И тоа мене ме правило државен непријател кој што требало да биде предмет. Државен или партиски непријател? Државен, јасно. Они го штитеа Петро, значи, Петро, се пропагираше за ВМРО. Едноставно се поистоветуваа себе си со државата. А не само што се обидувале да ме убедуваат дека сум државен непријател, туку се обидувале да ме заплашуваат дека јас треба да размислувам за тоа дека имам семејство во Македонија. Па кога тоа не палеше, се убедувај да ме врбуваат. Што би можела мене да ми понуди оваа држава за да ја бидам лојален? Како да ви кажам, мислам, не може некој да ме убедува дека тогаш имало вистинска демократија. Да, може би имало за оние кои што не биле гледани како опасност по системот. За оние кои што биле гледани како опасност по системот, немало. Исто така јас се занимавам со македонски. Спасо, вие во тоа време бевте министер за правда, се согласувате со ова што го... И јаронијето да биде погодна. Јануари, следењето и информативните разговори се случуваат во јануари 98. Но материјалите кои што ми беа пласирани за тоа кој ме кодошел од таму со писма, слики, што сум работел, датираат до моите активности од 93 година. Значи, дур сум бил таму, преку кодоши постојано сум бил предмет на следење. Исто така и за медиумите да спомнам. Да, јас водев македонски медиуми, радиопрограми во Австралија и истовремено обезбедував независни новинарски критички анализи за вестници во Австралија од 92 година до 97. Во тој период беше многу тешко да се најде македонски медиум кој што беше критички настроен кон властите. 98 година, кога ми се случи тоа мене што ми се случи, јас бев подготвен да го обелоденам пред целата македонска јавност. Единствен медиум кој што беше подготвен овде каде да ја покрие таа тема беше Дело. Магазинот Неделен Дело, немаше друг. Игор, зошто пресконференција направив на темата, ништо не се пренесе. Не се повторува сега, гледате. Ако имало, јас мислам дека тогаш имало злоупотреба на тајната полиција.
тајната полиција не била реформирана така како што треба. А ова сега што ни се случува, пазите се, нема што го спроведувате, тоа со не знам таму. Не, ова сега е вулгаризирање на стариот систем. Ова е монструозно сега што станува 5000 и само специјално за јавно обвинителство обија дека над 5000 луѓе се ставени на системот за системско престружување во период од 2008 до 2015. Па добро, сега е полесно. Знаете што се случува? Па како вие сега зборувате за еден режим кој што се обстојува на власт со тоа што ги имало сите информации за она што работи опозицијата, што подготвува опозицијата, што прават бизнисмените, што новинарите со кого разговарат, какви информации утре ќе бидат објавени. Тоа знаете што е, како е? Тоа е исто како да играте, седнете со некој играте покер, а ти однапред му ги знаеш него картите и кажеш ја стално те победа. Ама тие луѓе од кога се таму? Кој од кога се таму? Јас се од 2006 година. Сите се нови луѓе. Па сите се нови луѓе, тоа што моите информации се дека има луѓе таму кои има многу подлабоки. Има информации кои што може да бидат купени и платени од било кого и така натаму. Меѓутоа ова што сега се случува и ова што сега се обелодени, па не може ова да го оправдаме бе луѓе дека иде. Не, не е оправдување во прашање. Ами сега да се вадиме со тоа дека секогаш било исто, па не се вадиме. Ова што се случи на Македонија, ова што се случи на Македонија со аферата на присуштувањето. Ако не биде разрешено, разреши, ако не биде на некој начин некој стварно отиде во затвор за целата работа, ако не си ја преземе одговорноста, дури ако самиот не преслушува, ако дозволи некој друг мене да ме преслушува, тоа значи дека ние немаме држава, не функционална држава. Ама за последните 25 години сите треба да одговараат што го одговараат сите, не само за последните 10. Игор нека одговара, сите тие што злоупотребуваат функцијата, ако има докази, нека нема никаква амнестија за таков тип на однесување. Да, се согласувам. За да може да се нормализира системот, ние мораме како што излезе Васла Хавел некаде таму од 90-те години да се врати во нормалноста. Ние мораме да се вратиме во некои нормални вредности, нормални цивилизирани односи меѓу политичките партии во државата. Без тоа нема држава. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. All the way, I'm on a highway.
Извршен продуцент Горан Гаврилов, проект менеджер Слободанка Блажевска, директор на проектот Весна Кубовска, водители Столен Алмов, Петрица Рачини, Зоран Маджовски, графика и видео Лазар Малинов, камери и монтажа Трајче Гогов, Кирен Донов, аудиомиксер Зоран Листовски, електроинженер и организатор Методи Михайлов, промоција и маркетинг Снежана Мицеска, промо on air, off air и дистрибуција на содржини Виктор Гаврилов, социјални медиуми Зоран Маджовски и Вања Мицеска, продукција Радио Канал 77, Радио Визија, ноември 2016.